Се извинувам, може неколку прашања да ви поставим. Може, Павеле. Скопје е меѓу најзагадените градови во светот. Докторите препорачуваат да се носат маски. Што ќе кажете за тоа? Маски ли? Абе, какви маски, какви бакрачи, бе? Ја го саем мај и ни загадено, ни бутур. Какви маски? Па добро, мај е дури за 4 месеци, тоа се цели 120 денови, не се малци. Не се малци, 120 ден успоред во совечноста, шо е? Ама... Можете сатиришно, морам да признам, да. А, кажете ми, дали паметите кога најлудо сте си поминале за новата година? Това не е забрава, не дали го памтам. Да ти кажам, пред 20-тина години одам службено за њу. И сретнувам го случајно Бред Пит, замисли. И он разочаран од Дженифер. И лав мавет, лав мавет. И завршиг со него кревет. Ма што зборувате? Да, бе. И едно време будам се. И јас сум сонувала. До мене гледам го Цветко Ръче. И така се земаваме и од тогај патам, дечко. Патите по Бред Пит? Не. Патам од Цветко, таква будала не си видел ти. Ви благодарам.